Кои се причините и зошто дел од учениците своите недоразбирања ги решаваат со насилство? Одговор на овие прашања се обидоа да најдат од Здружението за безбедносни истражувања и едукација преку своето истражување спроведено врз 549 средношколци од трета година и наставниот кадар во 23 училишта. Главната хипотеза на истражувањето која се покажала како точна е дека во средните училишта во Република Македонија постојат потенцијални опасности кои претставуваат безбедносни ризици за ученици, и тоа од физичко, техничка и социјално-психолошка природа. По проценката на учениците, постои присуство на овие безбедносни ризици. Значи, кражби на лични предмети, вандализам над училишниот имот, насилство, тепачки, носење оружје, консумирање алкохол, консумирање наркотици, меѓусебно непочитување. Позитивните резултати од истражувањето говорат дека во поголемиот дел од училиштата засилено се работи на зголемување на условите на безбедност. Во една третина од училиштата веќе се воведени обуки за насилство, како и обуки за постапување при вакви ситуации. Покрај физичките безбедносни мерки кои се воведуваат, како училишно обезбедување, поставување на електронски врати, воведување полицаец за секое училиште, интензивно во училиштата се работи на воведување дополнителна едукација како за учениците, така и за наставниците.